мали астронавти. Денес ќе патуваме низ Вселената. Ќе научиме за планетите што се вртат околу Сонцето, за другите светови и живот надвор од нашата планета. Патувањето во Вселената е многу возбудливо. Дали сте спремни да започнеме? На почеток ве молам да ни се претставите. Јас се викам Ангела Делевска, имам 10 години. А се викам Ема Незири и имам 7 години. Дали знаеш што е Сонце? Сонце е многу голема ѕвезда и е многу топло. Сонце е најголемата ѕвезда и е извор на сончева енергија. Дали знаеш зошто планетите се вртат околу него? За да има ден и ноќ. Сонцето е многу силно и во Вселената има гравитација. Дали знаеш колку планети се вртат околу Сонцето? Се вртат осум планети. Осум планети. Сонцето е голема жешка ѕвезда која ни дава светлина и топлина. Планетите се вртат околу него затоа што Сонцето ги држи со својата сила како магнет. Некои планети се камени, како Земјата, а други се направени од гас и се големи како џинови. Секоја планета е посебна и има свои тајни. Која планета е најоддалечена од Сонцето? Најоддалечена планета е Јупитер. Најоддалечена планета е Нептун. Како мислиш дека изгледа Јупитер и дали има живот таму? Јупитер изгледа како голем шарен балон со хелиум и нема живот таму. Јупитер изгледа како топка што е жолта и портокалова и нема живот таму. Која е најголема планета? Јупитер. Која е најблиска планета до Сонцето? Најблиска планета до Сонцето е Нептун. Најблиска планета до Сонцето е Нептун. Како се вика нашата планета? Планетата Земја. Доколку можеш да создадеш планета, како ќе се вика и како ќе изгледа? Ќе се вика не знам. Ќе биде розова и црна. Ќе се вика Радост и ќе бидат сите луѓе таму радосни и среќни. И така нашето патување низ сончевиот систем завршува. Секоја планета има своја приказна. Венера гори под густа обвивка од облаци. Земјата, нашата сина оаза, е единствен дом на живот. Марс, црвената надеж за идните истражувачи. Потоа ги среќаваме Јупитер, џинот со бескрајни бури, и Сатурн со прстен како накит од светлина. Подалеку се Уран и Нептун, студени сини светови што ја чуваат границата на Сонцето. А таму во темнината Плутон тивко се движи, мал, но со голема историја. Нашиот сончев систем не е само место во Вселената. Тој е приказна за движење, рамнотежа и бескрајна љубопитност. Каде и да гледаме, таму некаде не чека ново откритие. Сѐ додека Сонцето свети, нашето патување продолжува.